Дали мајка ми и татко ми се строги? Не, воопшто. Мислам, еднаш наставничката им кажа дека сум си допишувала на телефон на час, па ми го зема телефонот. Потоа ми ставија, добив тројка по тестот на математика и ми забранија да гледам телевизија. И изгора на се задоцнев. Останав подолго време од договореното време претходниот петок. Ме казнија една недела, цела една недела, без телефон и телевизор во куќата. Не немаш со кого да зборуваш, секако освен со мајка ми. Со неа нон-стоп зборував. Се до моментот кога ќе дојдеше време да си легнам да спијам. И погодете, казната траеше само три дена. И потоа мама ми го фрли мојот мил телефон во рацете и ми кажа: „Ај, не можам веќе да те истрпам сега, еве, зборувај со некој што ќе може да те разбере што зборуваш.“ Е, па да, сега можам да си правам сѐ што сакам.